Државата ја потпалуваат политичките партии. Тие се главни носители на мирот, стабилноста, но и на нестабилноста или нарушување на мирот во државата. Изнасилена и пребрза изјава која што премиерот ја даде. Геополитичкиот интерес во Македонија за Кина, на пример, или за Русија, скоро и да го нема. Системот не ни функционира така како што е предвидено, концепирано. Тука е проблемот и тој систем треба да се менува. Тоа е апсолутно неточна дијагноза која што ја промовираат домашни поранешни функционери, српски свет, поврзано со Вучич, со Орбан, Путин и така натаму. И да го смениме системот реално, не со пароли, еве сега почнуваат, нели, локални избори, сите се борат за корупција, не видовме дека ни е реална борба против корупцијата во Македонија не постои се до ден денес. Млада девојка, 31-годишна девојка, бара помош од полицијата, од обвинителството. Во овој случај се работи за затајување на системот. Тоа нејзиниот живот веројатно можеше да биде спасен, доколку се постапеше. Гледајте го новото издание на Трилинг вечерва, 20 часот и 45 минути.